Почна постапката за изградба на регионален пат кој ќе ги поврзува рудниците Саса и Тораница. Станува збор за делница во должина од 19 километри која ќе се протега од Македонска Каменица до Крива Паланка. Очекувам дека овој проект ќе се реализира 2016, 2017 година, а вредноста на оваа инвестиција е околу 10 милиони евра. Се надевам дека со изградбата на овој пат ќе се овозможи подобра економска поврзаност помеѓу овие две соседни општини, поголема олеснување на превозот на луѓе, стоки и нормално капитал, и на тој начин заживување на целиот овој регион од економски аспект. Изградбата на овој пат е од исклучително значење за двете соседни општини, кои досега не беа патно поврзани. Огромно е значењето, мислам дека начинот на живот на граѓаните од Каменица и на граѓаните од Крива Паланка со изградбата на овој пат ќе биде променет. Мислам дека има и економско значење заради тоа што развој на индустријата и во Каменица се отвараат можностите, значи, за пристап еве до Бугарија преку граничниот премин Табановце, така да од повеќе аспекти е многу значајна изградбата на овој, да кажеме, веќе регионален пат. Освен за општина Каменица, е од исклучително значење и за рудникот Саса. И се надеваме дека со изградба на, односно доизградба на регионален пат кој што поврзува рудник Саса со Тораница и со тој дел на Македонија, ќе се намалат трошоци за производство, а исто така ќе се биде олеснета комуникација целосно на овој дел во Источна Македонија, што ќе се подигне и можности за развивање бизниси од локален аспект. Извештајот за заштита на животната средина за изградбата на овој пат веќе е изготвен и тој е достапен за увид во просториите на агенцијата. Инаку во источниот регион во тек е изградбата на експресниот пат од Кадрифаково до Велес, пошто ќе се гради патот Штип Кочани, а се гради и автопатот Штип Миладиновци. Најголем дел од парите, вклучително и за изградбата на патот Каменица Крива Паланка, се обезбедени од Светска банка.